Повеќечлената екипа на карате клубот Партизан од Кочани од 25-тиот меѓународен карате турнир Гранд При Хрватска, кој минатиот викенд се одржа во Самобор, Република Хрватска, се вратија со три медали: злато, сребро и бронза, сите освоени во младинска категорија. Кристијан Гроздановски до 30 килограми со пет победи од исто толку борби го освои златниот медал. Кога победив, беше многу убаво чувство. Сите во репрезентацијата на Македонија се собраа и ми честитаа за златниот медал. Првата борба заводев 1-0, во втората борба исто така 2-0 и во другите борби исто беше исто, да. Во финалето се борев со босанец, кој го победив 2-0. Сребрениот медал и припадна на Василија Христик до 55 килограми, која имаше три победи и само еден пораз. Стапува во категоријата млади кадетки, минус 55 килограми. Имав 15 натпреварувачки, победив четири борби, но една изгубив од наша Македонка. За второто место требаше многу труд, но сепак јас се многу потрудив и го освоив второто место. Во мојата категорија беа 15, имаше италијанки, имаше србинки, босанки, имаше многу хрваткињи, но амбиентот беше прекрасен, но ние можевме да ги победиме сите, но од нашите па изгубивме. Во категоријата до 42 килограми, каратистот Ѓорги Петров се закити со бронзен медал. Јас сум се натпреварувал во категорија ученици до 42 килограми. Го освоив третото место, ја победив првата борба, ја победив и втората, и во третата во полуфиналето изгубив, и потоа го победив репесажот. Многу сум задоволен од тоа што го постигнав, затоа што тоа е многу јак турнир. Досега освоив 21 медал. Инаку на турнирот во Самобор, Република Хрватска, учествуваа 1815 натпреварувачи од 202 клуба од 23 држави во светот.